desetina godini mi dzvoni telefon i mi kažu da bi onoj tvojan od Murtinog u apsine. Dobu prejela vanta. Vikam, dobro de, neka odmori jedno 5-6 godini pa će go zememe pak nazad ko Andy Bajram. A ga je zamolilo od pritvora ako može da go amnestiraš. Vikam, ti je kako nego koja će gi amnestiraš dobivaat amnezija. Će zaboravi ko je Branko i šo naprel za nego. Ne, vika, će dao besa, neka nikad nema da ti go zaboravi. Ке ти ја носи сликата у новчаник и ќе ја цуне секогаш кога ќе треба да носи одлуки, како на добар папа. И го помилував со мојата папска рака, а не ми ја цуна никогаш. И после фати да игра со мобилни телефончиња, да снима, да емитува, да сече, да лепи. И јас ја отидов, он стана тоа што стана, ама ни еднаш не ми ја цуна сликата, а за раката неќу ни да зборам. Смени име на држава, не ја цуна. Смени устав, не ја цуна. Воведе двојазичност и не продаје на бугарине кои ја ич ги неќу, па не ми го цуна сликичето. Е тогаш ја, као папа, дав беса. Чим неќеш да го цунеш, тогаш ќе го јадеш. Ред мора да има, да се знае кој е напред, а кој од позади. Ја сум се уште тука, не си одам. Исто и ако Стефче си ги признав грешките, ама дечково од Муртино ме разочара. Да си папа и да даеш беса, мора некој многу да те изнервира. Путуј, Селма, мислам амнестиран. Папата е во право и која греши. Епа, драги мои непрегледани пациенти, како што велеше еден наш познат судија, ние тука во Македонија не сме електорат, туку ејакулат. Некако вистина поврзана со она легендарната театарска реплика напишана од Горан Стефановски во представата Диво Месо, која гласеше: «Да знаев какви ќе испадневте, ќе ве издрка во чаша!» Да, пријатели, ние наместо да бидеме истолчкани во чаша или на камен, завршивме во некоја матка за да се родиме како идиоти на Вселената. Се вселенски идиоти. Македонци од Македонија. Зошто идиоти? Е, затоа. Затоа што секој пети пошто ми го пишувате е реченицата: «Кој те платја за ова? Како?» Да, вие ме прашувате кој ме платја за стотините анализи и тези кои ги поставувам во моево шоу. Во моево шоу и пошироко, низ Вселената. Целиот Млечен пат, галаксијата Млечен пат и другите галаксии. Горе. Кој ме платја? Баба ми викаше: «Платно на очи, и ако не сте знаеле, тоа е многу заебана клетва, поготоа што платното на очи е состојба за која не си свесен. Освен ако не си напучен од некој сликар влав, па ти паднало платното на очи што си го сликал пред да те напучи». Прашувате кој ме платја? Стварно, кој ме платја да зборувам за Македонија, а не за Севернава Вукојебина? Кој ме плаќа да ги ругам и разоткривам криминалците кои ја ограбуваат истата таа Македонија? Кој ме плаќа да си го брадам македонството, да си го бранам идентитето, да си го бранам името, знамето, грбот, јазикот, историјата и дината? Кој ме плаќа да си ја сакам татковината, да си ја сакам мајка Македонија, да си ги учам децата на сена и убаво за неа? Навистина, кој може да ме плаќа за такви нормални работи? И зар треба некој да ме плаќа за да го правам тоа? Треба некој да ме плаќа да си ја сакам државата, народот и се што е нормално? Ви велам јас, ејакулат? Не сите, ама секој пети. После си викам: «Добро е, значи ние нормалните сме 4, а ово е, нели, 1, значи 4 спрема 1, добро е». Инако почне да ме фаќа страфот, многу ејакулат кој завршил во матка, наместо да заврши на некој камен или во некоја чаша по македонските кафани во разни села и градови, нели, ова. Да прашаш некого кој зборува се најдобро за својата земја и се најлошо за оние кои ја предадоа, продадоа и украдоа, дали некој го плаќа, треба да си комплетен идиот. Идиото интернационале. Се вселенско идиото. Или дебил кој навикнат, кој е навикнат некој да го плаќа за да може да погани се што е нормално и чесно. Значи, сигурно овие од ејакулатот се толкави дебили што некој ги плаќа за да поставуваат прашања на честните патриоти во стилот кој те плаќа. Сепак баба ми беше во право. Само платно на очи на тие што ќе те прашаат кој те плаќа.
Има еден голем пејач во Република Македонија кој вечно ќе живее во сите македонски срце и неговите песни како генетски код и ќе ги пренесуваме на нашите деца. Тоше Проески. Значи, Тоше Проески е познат по многу единствени работи, но има една по која е легендарен. Тоше никогаш не пееше за партии, никогаш не пееше во партиски кампањи. За ниједни пари, последната понуда му била 400.000 евра да влезе да пее во некоја кампања. Не е битна за кого. И Тошка само одмавнал со рака. Значи, не мешајте тоа вие кои сте со тоа како сакате некој друг да го видите. Некој нешто не се за продажба кај луѓето, как, нели како мене што се мислам овака. Ни за малку пари, ни за многу пари, ни за сите пари. Луѓето како мене се вртат и си одат. Да прифаќаме такви понуди. Кој те плаќа? Македонија ме плаќа, бе? Затоа што вие ја продадовте, а не беше никогаш ваша. Затоа Македонија се реши да си ги плаќа синовите и керките кои не ја изневерија. Не плаќа со љубов, со безгранична љубов. Ај сега, сите вие, овие што прашувате кој ме плаќа, сите сега ајде по платното. Трчи чим кораком. И после имаш пучење. Одам во Технополис. Тука секоја жена се чувствува како Алиса во земјата на чудата. Обично мажот се остава пред врат, додека одбереме се што ни е потребно за дом. Обично мажот служи за носење, но дури ако не сака да дојде со вас, се што ќе одберете, ќе ви донесат од Технополис до дома. Технополис е единствен во Македонија. Ниту едно друго место, мол, маркет или улица не може да го замени. Прашувате зошто? Затоа што во Технополис сами можете да го одберете вашиот сервис. Едно парче од ова, веќе и од ова, три парчиња од ова и вашиот сервис е готов. Плаќате само оно што сте купиле. Не сте врзани да купите цел сервис. Технополис е продавница на чудата. Јас едноставно ги обожувам. Технополис, душата на вашиот дом. Намирам се пред дирекцијата за българско гражданство, искам да разбера зашто тези чешки хора искат да станат български граждани и освен това заслужават ли? Кој се е бугарин во Република Македонија? Учете, откъде сте? От Македонија. От Македонија. От Македонија. От Македонија. От Македонија. Откъде си ти? Откъде си? От коя държава? Моментално от България. Дали своите деца ќе ги нарекуваат бугари? Знаете ли нещо от българската история? Не знам нищо. А кой е премиер на България в момента? Не знам нищо. А цар Самуил, знаеш ли кой е? Знам. Ама той е цар Самуил, български цар или македонски цар? Македонски цар. 36 ключни прашања за Република Македонија. Ние българските граждани искаме да бягаме от България, пък тези не знам защо едват. По-добро да живееш в Европски съюз. Коя е българската, а коя е македонската държавна стратегия? Защо искаш да станеш български граждан? Чакам да имам две. Ти защо искаш да станеш български граждан? Искам да стана, бе. Искаш, е така. Книга, коя мора да я има всекой македонец. Посебно тие со бугарски пасош. Това тук не е за хумор, това тук треба комедија. Ексклузивна бестселер книга на магистер Оливер Ромевски. Бугарин. Националност или професија?